повторно само еден коментар. Можеби е време вие да покренете измена на Законот за високо образование. Зошто? Бидејќи таму има една опасна замка, дека и кога сте пратеник, и кога сте министер, може да си магистрирате, докторирате и резултатот е фантастичен. Луѓе кои не помислувале на висок образовен статус, одеднаш научно расцветуваат, магистрираат, докторираат, ги бираат и реизбираат. И тука лежи ова што јас го велам врзано и за фамилиаризација. Иначе секогаш има традиција во полно семејства, да не бидеме ригидни, во поглед на кариерата. Се регрутираат и тоа доведува до резултат. Јас зборувам за пандемија. Секогаш имало, дури имало и жртви на тоа што нивните родители биле професори, а биле подобри и од нив. Меѓутоа се откажале. Ама и претседателот на државата и други велат да почнеме со ветинг во високото образование, да ги провериме дипломите, да провериме кој како магистрирал, докторирал, зашто инаку катастрофални се последиците. Ако сакате да уништите држава, уништете и го образованието, особено високото образование. Тоа ми беше идејата. Благодарам.